Забрзано течат градежните работи за асфалтирање на патот од населбата Оризари до местноста Врговци во правец кон Пресека. Пробивањето и рамнењето на делницата е веќе завршено. Поставени се одводните испусти за атмосферската вода, а во моментот привршува поставувањето на тампонскиот слој. Асфалтниот коловоз е со широчина од 3,5 метри. За сега временските услови овозможуваат работите да течат без проблеми, па скоро една четвртина од должината е завршена. Изградбата и асфалтирањето на патниот правец се најавуваше уште во април минатата година, а подготовките започнаа пред десетина дена. Изведувач на работите, асфалтирање на локалниот пат Оризари, место викано Врговци, према Пресека, е фирмата Гранит. Значи, овој пат ќе биде во должина од 4 километра, така што веќе се асфалтирани 650 метра и фирмата Гранит врши припрема за продолжување со асфалтирањето, значи се врши подобрување на тлото на носивоста на почвата и тампонирање, така да се очекува дека утре и други ден ќе се асфалтира уште една делница од овој пат. Инвеститор во изградбата на делницата од локалниот пат е Јавното претпријатие за државни патишта, а финансирањето е обезбедено со средства од Европската банка за обнова и развој. Според проектантската вредност, изградбата на делницата ќе чини околу 25 милиони денари. Се очекува комплетирањето на планираната должина да заврши до крајот на октомври.